Dve karpi su golemine od okolo 6 toni, sinoć se otkačile od bliski otrit i završile vodomot na semejstvo to Dimitrovski Vodelčevo. Karpite go probile dzidot od kukjata i vlegle na samo nekoliko santimetri od sobata kada spijele 3 deca. Decata spijat odmah do taja sobička. Sreka 3 dečička, 6. odelenije, 3. odelenije i jednoto je u gradinka, ama sega siti se doma. И децата се наплашија сега со маки им, некат ни у таа соба бегат од нам, некат вече да спијат тука, уплашени, не знам ја шо ќе праа. Важно те таа другата пак ќе падне у најскоро време, те таа, шо е по-голема па и од таа. Се уште во шок од она што можело да биде, Димитровски денес се соочуваат со нова реалност. Куќата која ја граделе цел живот, повеќе не е за живење. Тоа сега, плочки тука, фасада, пробиено, плочи две. Това е се чизиан шоли, када, нема това е штета голема, масиво. Оваа населба е една од постарите во Делчево, но поради конфигурацијата на теренот, многу ризична за сите. Оно што синоќе им се случи на Димитровски, утре може да биде реалност за било кој друг од нивните соседи. Па на одно парче, ја бе, тука шо е страшно. Ја ги парчето пада. Еги падат, сами падат од дъждо. Ба тука, гледай, те кукава, гледай. Валери, гледай. Парчета падни. Да. Я от тази ке се свободи. Значи това е веке кренало, това чиста среки от яго. Чиста? Чиста, полека, полека. Не дай Боже да се случи кај никой. Таа страна, шо сме от това страна сите комшии, това сите може не сполети како шо го сполети него. Това пред некој ден, дури јас како сосед и како роднина, го осетив. Имаше една кутија со лустер стар. Ми падна, јас станав и мислев дека нешто земјотрес така, вака, онака, и се уплашив. А гледката кај комшиите е страшно, може да се види на лице место. Двете карпи се уште стојат во куќата на Димитровски. Без помош од институциите и граѓаните, тие нив ниту можат да ги отстранат, ниту домот повторно да го изградат. Скоро време тоа да се предвиди, да најдат некој проект, да го тоа направат. Преку градоначалник не прекусувани, што треба и ние ќе помагаме и физички, и што можеме, кој со што може да се тоа санира. Во меѓувреме, седумчленото семејство Димитровски е речиси на улица. Пред нив е огромен предизвик од 6 тонски камења, а до нив 3 преплашени дечиња и голема животна неизвестност.